Село Тодиково, кое се наоѓа на планината Баба, има одлична местоположба и природно обкружување, па станува идеална локација за селски туризам. Дихово спаѓа во 50-тите најубави тајни локации во Македонија. Вила Дихово овозможува вистинско искуство за селски туризам на Пелистер. Незиниот собственик, Пеце Цветковски, има многу причини да се гордее со 90 години старата куќа, за која зборуваат, пишуваат и престижните медиуми како National Geographic, Lonely Planet, Yahoo и други. Тоа е мала селска куќа со соби, со бесплатен бежичен интернет и бесплатен паркинг. Собственикот на гостите им нуди активен туризам. Пешачење до Пелистер, возење велосипеди по планински патеки, одење низ реката и скокање од карпа на карпа. Ноќно време, туристите со ламби бараат речни ракови. Како посебна атракција, со локалните овчари има направено договор, со кој секој гостин прекоденост има задолжена овца за која самија се грижи, ја носи на пасење, ја чува, навечер ја молзи и следниот ден го пие млекото кое самиот го измолзал. Исто така можат да го посетат и пчеларникот Бана за да видат како изгледа производството на еден од најубавите планински медови. Околу 90% од гостите се од странство, посетители од Аргентина, Холандија, Бразил, Мексико, Јужна Кореја, Јапонија, Соединетите Американски држави, Канада, Исланд, Шкотска, Германија. Вила Дихово е во топ 5 најдобри дестинации за храна во Македонија според светски и реномираните Lonely Planet.